Жителите од населба Караорман во овие пеколно жешки денови лишени од можноста да ја користат најосновната потреба за живот. И покрај приклучувањето на градската водоводна линија, тие посочуваат дека водата повеќе ја нема отколку што ја има, а и кога ја има не е чиста за пиење и употреба. Наместо вода од чешмите на овие жители како да тече капучино, вела тие. Проблемот ни е тоа што често ние ја пајсарниме со пирот водата, водата кога дојде е гадна, значи мислиш капучино тече, црна е како кјумур, како јаглен. Значи не сме задоволни, значи неколку пати се привод проблемите, значи Здравко Коцев не реагира. Значи сака да каже дека ние крадеме водата, дека имаме диви чешми. Значи ние тоа го немаме. Значи имат луѓе тоа што имат фоли, значи сите си користат природна вода. Значи сите си имат природна вода, пумпи, значи наводнуваат си ги фолиите. О, мисли дека ние крадеме вода. Значи нема врска тоа. Кај мене пред два месеца доваѓаа од ДПСР, исто така ми утврдија дека водомерот ми е неисправен, дека имаме дива чешма, уствари се установи дека не е точно тоа, затоа што пратија ми друга екипа, екипата утврди дека водомерот не е бил добро сопрен. И дека дива чешма не е, му ствари таа чешма беше од соларното, ама они кои пуштија вода тече нормално дека од болеро нели водата ќе тече. И затоа мисля дека е дива чешма. Е сега синок, значи вода немаме, денеска исто така немаме вода. Значи кога дојде водата синок и беше капучино. Значи јас сака сликите да ги споделам на нивната страна на ЈПСР, ама Здравко Коцев паметниот направил да не може ништо лошо да се стави на нивната страна, само тоа што он го прави убаво, тоа да си го стави он. Значи не можеш да ставиш никаква слика кај нив да се виде што се случува со водата на Караорман. Водата многу стално пука цревото, нели? Значи водата не е никаква матна. Пите сега, до Сабари течеше вода. Сега е сопрена водата. При сите пријавуваме, никој не дојде да се погрижи, да се смени црево или било шо, нон-стоп. А сега водата за шо? Нема и ја не знам. Добра, синоќе нема, ама ич. Имам една фоличка тука, нема шо да ја навадеме. Народ имат и бунари, и помпи, и водата. Ние тука скоро дојдеме, нијаме бунар, нијаме помпа, нијаме ништо. А ко дојде водата, каква на? Ко дојде водата, матна. Ни се пие, ни се гледа, ни се готва од неја. Жителите посочуваат дека не можат да си дозволат секојдневно да купуваат флаширана вода за користење. Препораките моментално се да се консумира повеќе вода, па како што велат тие, со едно шише флаширана вода не може да се задоволат ни најосновните услови за живот. Се снаоѓаат како ќе успеат. Според нив, коронавирусот нема да ги убие како нечистата вода за пиење. Значи, Здравко Коцев, ако има пари да си купе флаширана вода, ние, обичните работници, немаме толку пари да си купиме вода за да пиеме. Значи, пиеме от таа вода, што да правиме? Што да правиме? Ке не умреле од корона? Ние ке умреме од водата од Караорман, нема да умреме од корона. Значи не знам што да кажам друго. Значи во е катастрофа, жива катастрофа. Значи пијат и мали деца, и стари луѓе, и ние по средната класа. Значи не знам што да кажам. Не знам, значи треба да се поведе сметка, значи стварно е катастрофа. Де ја може да ја пиеме ние таа вода? У Карбинци имам внуци, од ние идеме зиеме, они имат помпа. И од ние идеме зиеме, напуниме шишиња да не се ви се од таа пиеме. Дополнително на ова во Караорман има и пукнато црево од кое постојано тече вода, секако кога е пуштена ја има. Жителите велат дека неколкупати пријавувале во јавното предпријатие ИСАР, меѓутоа надлежните без преземани мерки. Денеска имаше траги од водата каде што си направила пат за минување, истата не течеше, но затоа што беше сопрена и жителите немаа достапна вода за пиење. Директорот на јавното предпријатие ИСАР Здравко Коцев истакна дека нема коментари за ситуацијата.